Добар ден на сите. Навистина денеска ми е задоволство што заедно со началникот на Генералштабот се вклучивме во глобалната кампања 16 дена против насилство против девојките и жените. И тоа не на теоретски, туку на многу практичен начин. Вие знаете дека одбраната, па и армијата, се уште се доживуваат како силно машка професија. И покрај тоа што бројките на жени во армијата стигнаа некаде 10%, сепак тоа се ниски бројки и тоа се средини во кои што многу повеќе треба да дискутираме на оваа тема. И затоа денеска ми беше навистина задоволство што можевме да го промовираме првото упатство за справување со насилство, вознемирување на работно место, вклучително и сексуално вознемирување, и што за прв пат создадовме една група од 35 родови советници, кои што на оваа тема ќе помагаат на Министерството за одбрана и на армијата. Заедно со UN Women работевме и на упатството, и на водичот за пријавување на вознемирување на работно место, за да им покажеме на сите вработени во овие институции дека ќе имаме нула толеранција по овие прашања. Велам задоволство ми е денеска што бевме заедно и со началникот на Генералштабот, бидејќи ја испраќаме пораката. Без разлика дали се работи за луѓе во Министерството или во армијата, без разлика дали се работи за мажи или жени, нашата порака е дека вознемирување на работно место не е прифатлив дел од работната дисциплина, не е прифатлив дел од работната рутина. Затоа овие 35 сега родови советници ќе бидат советници кои што ќе им бидат на располагање на сите вработени во одбраната и во армијата, почнувајќи од родов советник во мојот кабинет, преку родов советник во кабинетот на началникот на Генералштаб и во сите единици и команди и се разбира сите делови на Министерството. Тие родови советници ќе бидат првиот контакт, првата помош кон сите оние кои што се соочиле со вознемирување, кои што истото сакаат да го пријават и кои што сакаат да добијат помош за да со истото се справат. На ваков начин ќе покажеме дека вознемирувањето не е дел и не смее да биде дел од работните навики и работната култура и ќе создадеме средина во која што ќе се чувствуваат пријатно и ефикасно и продуктивно и мажите и жените. Ова е дел и од глобалните напори, меѓутоа ние денеска покажавме дека и покрај големиот проект кој успешно го завршуваме, а тоа е членството во НАТО, водиме грижа за сите припадници, водиме грижа за сите проблеми и нудиме конкретни решенија. Има причина зошто овдека ја организирам изјавата, а не на вообичаениот спрат. Сакавме по повод кампањата 16 дена против насилство против девојки и жени, да покажеме дека и оваа институција се вклучува, меѓутоа да покажеме и дека жените и во нашето минато биле сметани за партнер на кој што треба да се подпре. Затоа позади мене се овдека изложени портрети на наши историски хероини, кои што покажуваат дека македонската жена била прифатена како партнер во војна. Немаме никакво оправдување денеска во мир да имаме дилеми околу нејзината способност и околу нејзината шанса да придонесе кон својата држава. Така што навистина ми е задоволство што последниот период Министерството и на ваков начин ќе ги подсетува сите дека мажите и жените можат да помогнат на државата и дури во најтешки ситуации може да бидат целосно равноправни. Би сакал да истакнам дека Генералштабот има многу јасен и конкретен пристап во контекст на истакнатата проблематика од страна на министерката и презема конкретни мерки, активности во функција на поддршка на необходноста на сите нивои на командување во армијата, како што беше истакнато, наскоро ќе биде именуван и родов советник во кабинетот на началникот. Пристапот е нула толеранција за вознемирување на работните места, апсолутно јасна и гласна транспарентност во функционалноста на армијата, но пристапот да секој се чувствува достоинствено гордо на работното место, од аспект да третманот на женскиот пол во армијата биде како кон своји керки, мајки и сопруги, навистина мерки каде што армијата, како и досега, достоинствено ќе биде препознаена и респектабилна
институција од сите граѓани на нашата земја. Верувам во тоа дека кога одиме